претседателе, почитувани колеги. Предлог законот за изменување и дополнување на Законот за средно образование носи суштински решенија насочени кон подобрување на квалитетот на средното образование, зајакнување на воспитната улога на училиштето и создавање побезбедна и поодговорна училишна средина. Образованието, освен што е процес на стекнување знаења, е и процес на градење личности, вредности и општествена одговорност. Затоа, секоја законска интервенција во оваа сфера мора да биде внимателно осмислена, научно оправдана и насочена кон јавниот интерес. Предложените измени ги исполнуваат токму овие критериуми. Од професорски аспект, овие законски решенија се темелат на три клучни принципи: одговорност, превенција и квалитет, одговорност на институциите да обезбедат функционален образовен систем, одговорност на родителите како воспитни партнери и одговорност на учениците да ги почитуваат правилата на заедничкото живеење. Превенција преку навремено институционално дејствување, а не само реакција по настанат проблем, и конечно квалитет преку подобра организација, рационално користење на ресурси и создавање безбедна училишна клима. Со неговото донесување испраќаме јасна порака дека насилството нема место во училиштата, дека воспитувањето е заедничка обврска на семејството и институциите и дека јавниот интерес за квалитетно, безбедно и достапно образование останува наш врвен приоритет. Предлог законот не предизвикува дополнителни фискални импликации врз буџетот на Република Македонија и другите јавни финансиски средства и не повлекува материјални обврски за одделни субјекти. Согласно член 175, алинеја 1 од Деловникот на Собранието на Република Македонија и имајќи во предвид дека не се работи за сложен и обемен закон, се предлага Собранието да расправа по предлог на закон по скратена постапка. Предлагам да го изгласаме предлог законот. Ви благодарам.